Ваквите провокации кои што доаѓаат од поединци се случувале многу често, за жал, и во минатото, се случуваат и сега, но за разлика од минатото, кога таквите провокации беа иницирани, поддржани, мотивирани од власта, сега гледаме една сосема нова слика. Ние како влада го креиравме и процесот на едно општество за сите, во кој заедништвото се почитува и во кој што разликите помеѓу нашите граѓани се почитуваат и тоа придонесуваат за развој на нашата држава. Ги повикуваме сите поединци кои што шират вакви провокации и кои што не им мислат на добро на државата да престанат, затоа што ваквите провокации нема да не демотивираат, туку напротив ќе не мотивираат уште повеќе да се бориме за концептот едно општество за сите, да заеднички делуваме и заеднички го развиваме и заеднички бидеме дел од прогресот на нашата држава. Ги осудуваме сите оние кои што на ваков или сличен начин преку провокации ќе се обидат на некој начин да го оцрнат и да го оттргнат македонскиот јазик или било кој друг јазик во нашата држава или било кој друг етникум во нашата држава, затоа што тие провокации не ја носат добро на државата. Затоа, како што кажав и претходно, ќе продолжиме во насока да ги подобруваме односите во нашата држава, концептот едно општество за сите и понатаму да функционира онака како што треба да функционира и сето тоа да придонесе за развој на нашата држава. Дали имаме дополнителни прашања? Доколку нема, ви благодарам.